Капела ќе се гради во атарот на гостиварското село Дебреше. Се очекува работите да завршат следната година. Ова е одговор на барањето на гостиварските верници, кои досега во неколку наврати се обратиле во гостиварското архиерско наместништво. За црквата ова било преголем зафат, па се обратиле до Министерството за транспорт и врски и до локалната самоуправа. Министерот Миле Јанакиевски и гостиварскиот градоначалник Невзат Бејта се договориле средствата да ги обезбеди Министерството, додека сета потребна документација, како и заложбата за изградба да ја спроведе локалната самоуправа. Тоа е барање на православните верници во мојот град да имат капела и јас сум се ангажирал многу и отидов до кај министерот и тој ми ветил и дека ќе обезбедуваат пари и јас ќе го градам капелата во интерес на православните верници, али и ќе го користат и другите граѓани таа капела ако им биде потребно. Таа капела треба да кошта више од 70.000 евро и мислам дека и тоа се прави во интерес на нашите граѓани од православната верска исповест. Митрополитот Тетовско-Гостиварски господин Јосип најави дека наскоро ќе покрене иницијатива за изградба на капела и во Тетово. Веќе со градоначалничката повеќе пати при моите средби ја потенцирам таа желба на тетовци и се надевам дека онака како што градоначалникот Невзат Бејта излезе во пресрет на желбите на нашето население, се надевам дека градоначалничката Теута Арифи, која што е една културна личност, еманципирана личност, ќе смогне сили заедно со Советот на општина Тетово да исполни оваа желба на тетовци, давнешна желба на тетовци, која што навистина е желба која што е од прв план, бидејќи во 21. век сметам дека мора да имаме капела во Тетово. Покрај капелата се предвидува да се изгради и мртовечница со ладилник и придружни простории согласно верските обичаи. Во капелата, каде ќе се одржува опелото, ќе може да присуствуваат стотина лица.